Седнал слонот да напише љубовна ода. Оти нели љубовта е во мода. И така си седел и си чекал, по инспирација си пекал, со сурлето си трубел тивко, муви бркал со папчето сивко. Размислувал за магарешки уши, јадел дајкони, рибизли и круши и си рекол: „Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба. Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба, што ми треба.“ И излегол надвор гуска да најде, дур сонцето в шума не зајде, та и побара на заем пердувче бело, да напише нов Хамлет или Отело. „Гуско гувче“, вревел тој слон, оти ќе му киднел, киднел поетскиот сон. „Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба. Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба, што ми треба.“ Но гуските веќе биле на полпат кон југ. И слоновскиот мозок рекол: „Чук, чук, чук.“ „Е, кој е?“ прашал тој со збунет глас. „Како кој е? Па тоа си ти и јас.“ „Јас?“ се зачудил и полетал кон Венера, да напише стихови за новата ера. Пишал: „Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба. Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба. Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба. Имам ум ко амеба, гускино перо е тоа што ми треба, што ми треба.“